Кандидатот за советник на советничката листа на Социјалдемократскиот сојуз за Македонија Анастасија Блажевска на пресконференција ја потенцираше можноста за промена во општина Тетово. Новија локални избори граѓаните одлучуваат. Одлучуваат дали сакаат да дојде животот и во нашата општина и заедно со голема поддршка од централната власт да ги реализираме долго очекуваните проекти кои ќе го променат квалитетот на животот во Тетово. Во нашите планови се вклучени проекти за реконструкција на патишта, улици, канализации, водоводи, градинки, училишта и спортски терени. Одлуката за тоа дали сакаме сето ова да се реализира или се уште ќе останеме заробени во времето кога се глумеше дека нешто се работи е само кај граѓаните. Одлуката е кај нас, обичните граѓани кои се подготвени да придонесат за подобро утре и подобри услови за живот. Времето кога локалната власт не ја интересираше за реалните проблеми со кои се соочуваат граѓаните помина. Сега Македонија одлучува, Тетово одлучува. Одлучува да дојде живот, да дојде чист воздух, да дојде чиста вода за пиење, да дојдат уредени улици и патишта, да дојде нова градинка во Тетово, да дојдат шеталишта, зеленило и паркови, да дојде денот кога ќе нема ѓубре по градските улици и претоварени контейнери, да дојдат уште многу проекти за реализација. Ова е животот во Тетово. Советничката листа на Социјалдемократскиот сојуз е подготвена да работи за животот. Но, за сето ова да се реализира, потребно е масовно да излеземе на избори и да ја заокружиме промената. Таа на овие избори е изразена со број 19. На Тетово оваа промена му е повеќе од потребна. На Тетово оваа промена му е необходна. На Тетово оваа промена му е од витално значење и не смееме да ја испуштиме оваа можност. Таа представува можност за сите нас, за времето во кое живееме, но и за времето на нашите идни генерации. За нив вреди да се направи промена и сите заедно да тргнеме на патот кон посветла иднина. Затоа, уште еднаш ве повикувам, на 15 октомври да излеземе масовно на избори и да го заокружиме бројот 19. Тоа е бројот на нашата иднина. Тоа е бројот на животот во Тетово. Живот за сите!